Против девет лица, жители на кочанската населба Трајаново Трло, полицијата ќе поднесе кривични пријави за насилство врз дете, откако во јавноста се појави видео на кое насилството е снимено. По преземени мерки од страна на полициски службеници, утврдено е дека настанот насилство врз дете се случил на 11 април околу 20 часот во Кочани. Одделението за внатрешни работи Кочани презема мерки и активности за комплетирање и документирање и на други кривично-правни настани кои што се случиле во текот на вечерта. Во меѓувреме, на социјалните мрежи се појави уште едно видео на кое таткото на детето со пиштол и нож им се заканува на оние кои детето му го тепале. Од страна на Секторот за внатрешни работи Штип, веднаш се преземени мерки за идентификување на лицето од видеото, при што е утврдено дека се работи за 36-годишниот А.И. од Кочани. По преземени оперативни мерки од страна на полицијата, утврдено е дека не се наоѓа на територија на Република Северна Македонија и се работи на негово обезбедување, пошто во координација со Основното јавно обвинителство и по комплетирање и документирање на целиот настан ќе биде поднесена соодветна пријава. Инцидентот во Трајаново Трло се случи на 11 август пред почетокот на полицискиот час, а заврши со масовна тепачка по која четири лица завршија во болница. Во насока на расчистување на случајот, полицијата приведе три лица, а изврши службени разговори со 20. Се работи на комплетирање и документирање на севкупниот случај, пошто се најавени дополнителни пријави.